4000 нешто е само за дрва. И струја 6000, 10000, а другите трошкови невработени двајца. Така, многу е тешко. Имаме добар систем за грејење кој што троши минимум енергија, како што спомна веќе, и покрај тоа што имаме ослабено производство на електрична енергија од соларните панели во зимскиот период, сепак сметките за струја не се поголеми од 100 до 150 евра. Тоа секако не би требало да се меша со енергетските заштеди, кои што се некористање на одредени енергетски услуги за да заштитите енергија, како на пример исклучување на светлото таму каде што не седите. Лазо Данаилов живее во населба Камник во општина Газибаба. Работел во неколку фирми и пред 2 години се пензионирал од градежната фирма Бетон. Добива пензија во висина од 13.000 денари, но поради тоа што неговата жена и двете деца не се вработени, неговото семејство спаѓа во категоријата на енергетски сиромашни семејства. Месечно, ако треба јас да се задоволам со топлината, кубик и по треба дрва. И тоа не цела, сите простори, него само кај што седиме. А со струјата не, тоа е многу, многу поскапа. Во последните 10 години, цената на струјата порасна за преку 60%. Цената за грејење преку 50%, додека цената за вода и наводнување е дуплирана. Најавите се дека на светско ниво цената на енергенсите и натаму ќе расте. Затоа треба да се знае како енергијата да се искористува рационално. Значи, со имплементирање на различни мерки, како промена на обичните светилки со LED светилки, не знам, нејно со стаклени прозорци, тоа тројна застаклени прозорци, вие на го намалувате користењето на енергија и со тоа и го добивате истиот резултат како со користење на повеќе енергија. Домаќинствата да станат конкурентни и енергетски ефикасни, потребно е месечните сметки да ги намалат за третина, а сметките би се намалиле доколку се вложува во обновливи извори на енергија. Еден таков пример е екокуќата во село Кадино, која користи ветер и сонце со цел да произведува електрична енергија и топла вода. За да стане енергетски конкурентно, семејството Марковски најпрво започнале со реновирање на куќата и подобрување на изолацијата. Значи, системот за грејење на куќата, како што спомнав пред тоа, е најголемиот потрошувач на енергија во едно домаќинство. Затоа кај нас е замислен како комбиниран централен систем за грејење. Пред се учествува таму топлата вода од колекторите, која што се загрева во колекторите, а потоа се дозагрева со помош на изменувачи на топлина од каминот што е во куќата и од плинскиот котел што се наоѓа во котларницата. И таква загрејана потоа кружи ни циркулира низ радиаторски систем што служи за грејење и исто така има и подно грејење. Во случај на потреба може да се дозагрева таа вода и со помош на електрична енергија која што е добиена од ветерницата.